Почитувани, ова тука треба да е автопат, државен пат А1, делница Петровец Катланово, за кој што граѓаните плаќаат високи патарини. Заради неспособноста на ДУИ и помалиот партнер СДСМ, веќе трета година ништо не е направено. Трета година работат со брзина од само 12% годишна реализација. Тоа е реализацијата на Благој Бочварски, министерот за транспорт и врски од СДСМ. Трета година ништо не е сработено. 5 километри во должина, вкупно 10 километри во двата правци. Трета година на автопат има времен двонасочен режим на сообраќај. Освен за фотографии на Бочварски и директорите за државни патишта Зоран Китанов, а сега Ејуп Рустеми, ништо друго не е направено. Почитувани, проектот е започнат пред 3 години, а требаше да е готов лани во јули. Вредноста на проектот беше 7,2 милиони евра, пари од Европската банка за обнова и развој. Со вакво темпо од 12% реализација годишно, на СДСМ ќе му требаат уште 5 години за да заврши реконструкција на 5 километри автопат во двата правци. Реконструкција, а не изградба на нов автопат. Почитувани, оваа делница е сликата за македонската економија со СДСМ, за лагите на СДСМ, за капиталните инвестиции. Ова е сликата за негрижата и неспособноста на СДСМ на власт. Со СДСМ нема иднина.